Оружјето на дедо Илјо Малешевски изложено во ексклузивната музејска поставка во хотел Манастир. Автентичното оружје од 18 и 19 век, пушката капислара, сабја, кама, пиштол од 1878 година, излеан во Австрија со пет куршуми и калибар 11, е оружјето кое Слободан Муцунски го собирал и купувал од Малешевци, за денес да го сподели со своите гости во хотелот. Тоа се оригинални експонати, почнувајќи од пушката, сабјата негова, таму гледате, други оружја, заполнени на пушките и се потрудил да најде едно црешо топче да го поврзе со Илинденското востание. Малешевци се горди со својата историја и со личностите кои го одбележале предилинденскиот период, па ликот на комитата со автентична облека, всушност е символот на малешевската непокорност. Од едни обични фигури направивме и една облека на еден војвода, пак може да е од нашиот крај, е сега не знаеме баш кој е, не е битно, автентичен е. Но освен борбената историја, музејската поставка ја краси и човекот со тамбура, познатиот малешевски играорец и собирач на малешевски умотворби, Ефтим Мановски Мано. Тој 48 година на стадионе во Скопје освоија прво место по игорна група. Јас донесов опремата се, одело и благодарение на него спроведовме таа иницијатива да не се заборави носијата некогаш на барем Малешевијата. Низ Малешевијата кај старите Малешевци се кријат уште многу вакви стари експонати кои немаат употребна, но имаат голема историска вредност и се сведоштво за едно бурно време. Но кој ќе ги спаси нив од пропаѓање? Потегот на колекционерот на старо оружје Муцунски е индивидуален. Ќе ги поттикне ли надлежните од општината или од ресорното министерство на поголема акција со цел зачувување на дел од историското наследство?